in kratkem vedno največje. Uspešno. Uspešno. Znači, 16,5 godini i se raboteše po naredba na pokrivitost. Znači, pokreto što roditelite prijavlja Kajnja, dobro, prijavlja i vo javnoto pokrivitostvo, a нашата институција работи по наредба и по инструкции на јавното обвинителство, затоа што многу често се случува во овие факти настани пријави да треба да се извршуваат и некои дополнителни, дали прегледи, здравствени, дали гинеколошки, мислам, еден сплет на околности кои што, ако ние ја немаме наредбата од обвинителство, не можеме ни да постапуваме. И од тие причини, и до сега, значи постапувањето секогаш е по наредба од обвинителство, така да и овој случај на 16,5, прв заврши со обраќање на детето, на девојчето, на нејзините родители. Меѓутоа, јас па би напомнала дека, да, ги имаме измените по кривичниот закон. Меѓутоа, ја немаме променето свеста кај населението. За ова да можеме и превентивно и секако да се делува, сега треба кампања да се смени нешто во менталниот склоп. Прво, основното образование кое е задолжително. Значи, прво пишуваме образование. Едукација на родителите, затоа што ние имаме проблем со родителите, немаме со деца. Кајњас е така. Најчесто употребувана реченица, зошто ми го земате, зошто го врајчате детето, затоа што кајњас сите е така, бра? И јас се омажив на шаќа, се па шога. Значи, тоа е традиција. Традиција, да.